Полицијата откри 26 мигранти во два автомобили за само 24 часа. Во двата случаи, полицијата ги откри 26 мигранти управувани во два автомобили. Во едниот автомобил се откриени 14, а во другиот 12 мигранти. Имено вчера во 12 часот полициска станица за граничен премин и граничен надзор Богородица на автопатот Гевгелија Скопје забележала автомобил Рено Еспејс со велешки регистарски ознаки, при што е даден знак возачот да го запре возилото. Истото ја зголемил брзината и се упатил кон село Миравци, каде се обидел и да побегне. Полицијата го привела лицето СМ, 35 годишен, од село Бузалково, Велешко, а при контролата во неговиот автомобил пронашла 12 мигранти. Возачот е предаден во полициска станица Гевгелија за понатамошна постапка, а утрово на граничен премин Богородица за влез во Македонија во товарно моторно возило Волво со скопски регистарски ознаки, управувано од РТ, 63 години, од Србија, со место на живеење во Скопје, откриени се 14 илегални имигранти. Се превземаат мерки сѐ уште за расчистување на случајот.